Реконструкција и асфалтирање на патишта до земјоделските површини, изградба на системи за наводнување, станици за прочистување на отпадните води, се само дел од проектите што ги најавува владата за унапредување на руралните средини. Според министерот за земјоделство Цветков, развиена рурална средина значи и услови за поквалитетно и поконкурентно земјоделско производство. Посебен приоритет ќе се даде во реновирањето и изградбата на руралната инфраструктура, со која се очекува да бидат реализирани најмалку 500 инфраструктурни проекти за решавање на приоритетните комунални проблеми на жителите во руралните средини, како изградба на селски патишта, пречистилни станици на отпадни води и водоснабдување на жителите од руралните средини и се што е потребно за еден пристоен живот. Македонскиот земјоделец ке мора да биде во текст со светските аграрни трендови, континуирано да се вложува во руралните средини, како би можело да се извлече жителите од населените места, да имаат достоинствен живот и европски услови за работа. Со Македонија и низините производители мора континуирано да ги следат промените на пазарите и соодветно да се прилагодуваат на истите. Зголемената конкуренција на пазарите, како резултат на светската економска криза, уште повеќе потенцираше потребата за зголемување на конкурентноста на домашното производство. Еден добар дел од субјектите соодветно ги разбра сите овие сигнали и во изминатиот период направија низ промени во нивното деловно однесување, пред се во насока на подобрување на маркетингот на производите, односно изнаоѓање на нови алтернативни пазари и инвестирање во подобрување на квалитетот и намалување на трошоците. Министерот Цветков истакна дека постојат средства како од Националната агенција за рурален развој, но и од ИПА фондовите, за таа намена за што апелираше до земјоделците да конкурираат и да ги користат овие средства.